Добредојдовте во Е-училница по предметот македонски јазик во четврто оделение. На овој час во областа, односно во подрачјето јазик, на содржината устен и писмен говор, ќе се запознаеме со разликување и препознавање на устниот и писмен говор. Значи, целта на денешниот час е да научиме што е устен, а што писмен говор и истите да ги разликуваме. На оваа слика што се појави сега, гледаме како некој човек од својата уста нешто говори, зборува и неговиот глас достигнува до нечие ухо. Односно, тогаш кога зборуваме и користиме устата, нашиот гласовен говор, велиме дека станува збор за устен говор. Наспрема оваа сликичка на која што има девојченце како пишува, значи користи писмен говор. Но и тогаш кога таа чита, веќе чита од некој пишан збор, станува збор за писмен говор. Што е јазик, што е говор? Да се подсетиме. Јазикот е основно средство за комуникација меѓу луѓето. А говорот е дел од јазикот. И тој е начин на изразување. Во практиката, всушност, тие се едно единство, неразделен диалектички дел кој отсликува личноста. Еве една слика на која што можеме да замислиме дека ова дрво представува јазик. Од левата страна има слика на која што зборуваат две дечиња. Значи, ги користат своите усти, устен говор. Од десната страна има девојченце како чита. Значи, користи писмен говор. Веќе пишаниот збор во книгата, таа го користи за прочитување, односно чита во себе, го користи писмениот говор. Устен говор. Што е устен говор? Ако говорот го слушаш изговорен од устата на некој или од себе, се вика устен говор. Еве јас додека сега зборувам, говорам, значи користам устен говор. Изворите на устен говор може да бидат различни. Она што сакаме да го кажеме, може да го кажеме како? Усно, лично. Еве, помеѓу овие две дечиња, момче и девојче, разговараат и лично меѓу себе се гледаат и го користат устениот говор. Преку телефон. Ова момче повторно некому се јавува, да замислиме дека станува збор за истите овие деца. Сега тој не се гледа со својата другарка, но се слуша преку телефон и го користи повторно устениот говор. Кога имаме потреба да не слушнат повеќе луѓе, значи пред голема јавна публика да зборуваме, користиме микрофон. Тогаш секако користиме устен говор. Компјутер. На компјутер кога зборуваме. Некога која користиме тастатурата, туку користиме звучници и преку тие звучници се приклучуваме на социјалните мрежи, можеме и да се видиме, значи да имаме аудио-визуелен пристап и само да се слушаме и или слушаме и гледаме со личноста со која што сакаме да зборуваме и да користиме устен говор. Кога изведуваме монолог, односно зборуваме сами со себе, или диалог со повеќе личности и слично. Писмен говор. Ако говорот е преку пишан збор, веќе напишан збор, во што? Во писмо, во разгледница, весник, книга, компјутер, честитка и така натаму. Така натаму, секаде онаму каде што веќе е напишан зборот или се пишува во истиот момент, се вика писмен говор. Овде имаме слика на која што ни се представува пишување на писмо. Овде имаме читање.
Значи, читање, писмен говор, веќе се користи пишаниот збор. Се чита. Потоа имаме повторно читање на весник. Овој човек кој користи пишаниот збор, кој што се наоѓа на весникот. Еве го истото момче со компјутерот, но сега тој нема да ги користи звучниците, туку ќе ја користи тастатурата, на која што се испишани букви, и тој ќе пишува текст. Ќе го користи пишаниот збор за некому да прати порака, по имејл или директно на некоја социјална мрежа. Телефоните. Исто така, преку текст можеме да комуницираме многу брзо и многу лесно со нашите телефони. Еве и овде има слика како студенти учат, користат пишан збор од својата тетрадка, од книги, од лаптоп и така натаму. Најмоќното средство на луѓето е јазикот. Со него тие зборуваат и разговараат. Пишуваат, препишуваат, опишуваат, раскажуваат, прераскажуваат, известуваат, деловно составуваат и слично. Сите овие форми на изразување може да се сретнат како устен или писмен говор. Раскажуваат. Секако можеме да раскажеме некоја случка во која што ние сме учествувале или едноставно сме ја гледале од страна. Значи, за тоа можеме да кажеме усно, да ја раскажеме, или писмено во некоја тетрадка, некој лист и така натаму. Препишување. Секако мора да биде тоа само писмен говор, затоа што кога препишуваме, ние веќе го користиме своето пенкалце, своето лифше на кое што го пишуваме пишаниот збор, или тастатурата на компјутерот, или телефонот, меѓутоа користиме писмен говор. Опишување. Може да биде и усно, и писмено. Да опишеме некој лик, тоа можеме да го направиме усно или истото да го напишеме писмено. Прераскажување. Прераскажуваме текст кој што сме го работеле во училиште. Наставничката ни задава усно да го прераскажеме или во тетрадка за домашна работа како, нели, како домашна работа и тоа да биде писмен говор. Известување за нешто може да биде усно, може да биде писмено. Во различни ситуации различно ќе ни помогне говорот да се изразиме. Некогаш е подобро писмено, а понекогаш усно. Ајде да играме игра. Играта се вика замисли желба. Како се изговараат желбите? Усно или писмено? Наша цел е да замислиме желба за нова година. Ќе замислам желба и ќе почекам половина минута. Еве, пример за честитка, на која што веќе е напишан текстот. Значи, што ме напишан текстот на нашата желба, станува збор за писмен говор. А ако истото тоа го прочитаме и го кажеме усно, или не мора да го прочитаме, можеме само усно да го кажеме, тогаш е устен говор. Значи, желбата може да се искаже усно, но и писмено на честитка. Кога подолго време одиме во училиште, доаѓа време кога треба да го провериме нашето знаење. Наставниците тоа го прават усно и писмено. Како ти е тебе полесно? Да зборуваш пред сите ученици усно или да се изразиш писмено? Еве пример, кога овие ученици многу мирно и спокојно писмено се изразуваат. Наспрема оваа слика, каде што тука нешто е незадоволно наставничката, ова девојченце се плаши од устен говор. Сега имаме обратна ситуација. Оваа девојка се плаши и не може никако да се снајде во писмениот говор. Не може писмено да се изрази. А таа би сакала да биде на местото на овие ученици, каде што сакаат усно да се изразат. Значи, имаме слики на која што се представени различни ситуации. Писмен говор каде што им се допаѓа, писмен говор не им се допаѓа. Устен говор не им се допаѓа, устен говор каде што им се допаѓа на многу личности. Повторно имаме слика, но оваа слика сега ни покажува говор, јавен говор, устен говор. Ова господја
не може јавно да говори, усно да се изразува пред голема публика, за разлика од овој човек кој што тоа многу лесно го прави. И оваа жена многу лесно може да се снајде во устениот говор, односно јавен устен говор. И овој човек овде исто така се плаши од јавен устен говор. Значи, можеме да се пронајдеме себе си или во едната, или во другата ситуација. Еве сега јас ќе пуштам една басна, Лавот и глушецот. Сигурно ја знаете, меѓутоа, јас ќе посакам сега вие да го сопрете видеото и да ја прочитате басната сами. Откако ќе ја прочитате басната, повторно пуштете го видеото, за да ме слушнете мене. Значи, еднаш ќе биде пишан говор, писмен говор, кога вие си читате, сами го користите писмениот говор, и следниот пат, кога јас ќе читам, значи, вие само слушате устен говор. И како би ви се допаднало повеќе? Лавот и глушецот. Додека лавот спиел, поминал еден глушец преку неговата уста. Лавот се разбудил и сакал да го изеде глушецот. Те молам, лаву, ти си голем и храбар цар на шумата. Пушти ме да живеам и некогаш може би ке ти се најдам и јас на тебе. И може би и животот ке ти го спасам. О, леле, смешки едно кило тешки. Како може еден мал ништожник како тебе мене да ми се најде? Туку сладко ми знасме, па ке те пуштам. На друг па да не ми издегуваш пред очи. По некое време лавот паднал во стапица, што ја поставиле луѓето во една голема мрежа. Почнал да рика и вика за спас. Неговото рикање го слушнал малиот глушец и веднаш дошол на спас за големиот страшен лав. Почнал да ја грицка мрежата и по некое време таа се скинала и лавот слободен издегол од неа. Ти благодарам, малечко, но храбро глувче. Ти си толку мал, а спаси голем и страшен лав како мене. Никогаш повеќе нема да ја поценувам физичката големина. Храброста доаѓа од душата, а не од големината на изгледот. Како ви се допаѓа повеќе? Кога сами читате, кога слушате и други ви читаат. Но сепак, запомнете, драги ученици, читањето сам те прави многу побогат. Богат со многу убави зборови во твојот речник, ти дава голема самодоверба. Но понекогаш е интересно и да слушнем и видиме нешто со друг глас, како е ве сега јас кога читам и кога тоа би го слушнале на радио, на телевизија, на телефон и така натаму. Заклучок. Убавиот збор железни врати отвора. Ова е една стара поговорка која ни кажува колку е важно значењето на зборовите кои секојдневно ги искажуваме. А при тоа не е важно дали сме го направиле тоа писмено или устно. Писмениот или устен говор е само начин на олеснување на многу секојдневни потреби на луѓето. Ние учениците се научуваме и уште учиме и постојано ќе учиме да се изразуваме устно и писмено. Но некои работни места бараат или само устно, или само писмено изразување. Затоа, храбри ученици, не се плашете и вежбете го секогаш и устениот, и писмен говор. И за на крај, домашна задача, земете нова тетрадка, која ќе биде ваш личен дневник. Во дневникот не мора да пишувате секој ден. Едноставно, само некои посебни денови, посебни случаи кога ќе ви се случат и сакате да останат запаметени. На крајот од еден ваш ден, напишете неколку реченици во вашиот дневник, кои писмено ќе остават трага и ќе бидат спомен за нешто убаво. А сега веднаш. Задача. Замисли желба и објасни ја во својата тетрадка со неколку реченици. Поздрав, ученици, ви благодарам на присуството на овој час. Се надвам дека научивме и да ги разликуваме писмениот и устен говор. Поздрав!